Почитувани, министерката Мила Царовска со укинување на печатените учебници и воведување на дигитални, ја спроведува најдлабоката социјална поделба и дискриминација во последните години во Република Македонија. Тоа ја вади на површина сета лага, наречена едно општество за сите. Со оглед на тоа дека и самата Царовска кажува дека 1300 ученици немаат струја, стотици ученици учат алтернативно на телевизија и со земање на печатени материјали од училиштата, стотици немаат уреди за следење на онлайн наставата, таа треба да е сосема свесна дека околу 25.000 ученици остануваат на милост и немилост на судбината и финансиската немоќ на нивните родители, од проста причина што овие ученици се припадници на најранливите категории на граѓани. Учебниците, наместо Министерството за образование и наука, според Царовска, ќе треба да ги печатат училиштата, кои од задолжените општини не можат да обезбедат финансии ниту за најосновните потреби, од тука учебниците ќе паднат на товар на родителите, на оние истите родители кои немаат струја, немаат интернет, а не пак компјутер за своите деца. Образованието веќе нема да биде бесплатно, а социјалната нееднаквост меѓу учениците ќе се зголемува. Со тоа и нерамноправноста и булингот кој и онака е присутен во нашите училишта. Впрочем, видовте што се случуваше овие денови во Велес. Без печатени учебници се врши нехуман експеримент врз идните генерации на Македонија. И во превесна модернизација се спроведува разрушување на и онака кревкото образование. Без книга, без класична печатена книга нема вовед во знаење и љубов кон знаењето, ниту пак ќе имаме успешно образование. Таа постои и во оние најмодерни земји, во кои дигиталната книга е опција и за учење и за читање. За нашата Македонија книгата е насушна потреба и нема право никој да му ја одземе. Нема право таа да ни ги осакатува децата, ниту пак владата, со никакви наводно модерни, а всушност лажни реформи со трошење на туги пари. Ја прашуваме министерката, дали под превезот на модернизацијата, покрај тоа што ги укинува историјата, македонскиот јазик, народното творештво, културното наследство, ги укинува и учебниците, со што без пишана трага на хартија ќе биде многу полесно да се уништи и целиот образовен систем и идентитетот на идните генерации. Ви благодарам.